Јас сум доволен. Јас лично мислам дека социјалните мрежи не се извор на насилство, бидејќи сите се опкружуваме и гледаме со стварите што не интересираат. Ние ако бараме насилство на социјалните мрежи, нормално дека ќе најдеме насилство. Има пораки на агресија и на негативни работи, бидејќи социјалните мрежи се слободни места за информација, едноставно кој сака што сака ќе стави. Овие најави, мислам, тотално ми се бесмислени мене. Како што, мислам, ако не сме научиле ништо од историјата, со прохибиција ништо нема да успееме. Ја мислам дека повеќе е општествен проблем и проблем во нашите морали, отколку што е за до социјалната медија и технологија. Изгасувањето на социјалните мрежи би било глупа идеја, бидејќи имаме многу извори на информации што ни се битни и исто така имаме извор на идеи. Голем дел онака се бунтаат и ако сакаат нешто да најдат, ќе го бараат посилно и ако им забраниш некој на мали деца, ако им се забрани нешто, тие повеќе ќе го бараат тоа нешто. Не согласувам дека би требало да се забрани, бидејќи едноставно треба да знаеме што се случува во светот и да имаме слобода на информација. Оружјата не треба да се толку достапни до малолетниците. Не, мислам дека нема веза тоа со интернетот никако, дека нема допирна точка никаква. Да не биде толку достапно оружјето, да не се споделува тоа. Онака има многу мрежи каде што ги постираат тие на стори, на ова, на она, и понекогаш ги допира грешните луѓе. Па реално мислам дека само повеќе образование во тема на социјални медиуми и колку тоа може на некој психолошки да му влијае, отколку да забрануваме работи. Најпрво построго воспитување од дома, од родителите, за едноставен, ете, и да речеме бонтон, едноставно да се знае како треба да се функционира во денешното време, едноставно.